Велат, во виното била вистината. Ако е вистинска оваа вистина, тогаш во следниве минути ќе ви понудиме парче вистина за секој од вас. Затоа што нашите стари рекле дека една од најнеблагопријатните особености на виното била токму таа да по неколку испиени чашки вино или ракија, можеби, мислите ги заменувате со зборови. А колку само зборови и колку само љубов, тага, копнеш и надеж се опеани во македонските народни песни со чашка вино или чашка ракија. Ке видите и ке слушнете заедно со нашите и ваши гости во вечерашново издание на оваа емисија. Деца на нашата земја и ние имаме право да живееме и ние имаме право да живееме. Немавме правдини никакви, кога ги баравме, затвор се најдовме, кога ги баравме, затвор се најдовме, парола ни беше смрт или слобода, смрт или слобода за Македонија, смрт или слобода за Македонија. Еден од поголемите празници во македонскиот календар е празникот Свети Трифун. Некои го сметаат за последен зимски, некои за прв пролетен празник, како и да е, посветен на светиот маченик Трифун, роден некаде во 3 век, околу 225 година, во селото Камсада, во областа Фригија, во Мала Азија. Бил потекнувал од родители што биле христијани и го воспитувале во христијански дух. Како дете чувал гуски, но уште мал се покажал дека поседува моќ со Божја помош да лекува болни, и тоа од најразлични болести, особено да истерува демони од луѓето. Во тоа време се случило ќерката на римскиот император да биде болна, но поради тоа што тој бил наклонет кон христијаните, иако не бил христијанин, Господ го дарувал со една благодет таа да биде излекувана. А таа не можел да ја излекува, значи ќерката на императорот, Гордијана или Гордона понаше, не можел да ја излекува ни еден лекар во империјата, но
понекогаш он неа демонот проговорувал дека не може никој да го истера од неа освен Трифон. За Трифона никој не знаел, но кога го побарале во империјата го пронашле и тој навистина ја излекувал, зашто бил даруван со многу подароци, што на враќање за родното место ги подарил на сиромасите. Но кога станале големи прогони на христијанството за време на царот Деције, настрадал и Трифун, најпрвен му било понудено да се откаже од својот Господ Исус Христос, но кога тој одбил, бил осуден на погубување и кога го воделе кон губилиштето, тој се молел на Господа и ја предал својата душа пред мечот на челото да падне врз неговата глава. Значи, загинал на 21 годишна возраст, некаде околу 250-та година, но останал запаметен по своите божествени дарби да лекува болни од различни болести, да истерува демони. Во народното творештво е представен најчесто со Богородица, бидејќи празникот по празникот на Свети Трифун, следниот ден е празникот Сретение Господово. Иако се работи за голем Господов празник, во народното верување Свети Трифун е поврзан како средба меѓу Трифун и Мајката Божја Богородица. Има повеќе приказни што го прикажуваат на таа релација Трифун и Богородица. Во некои се вели дека си го пресекол носот кроејќи го лозјето, бидејќи овај празник Свети Трифун е поврзан со обредното закројување на лозјата. Но ако се погледни во еден поширок контекст, ако се погледнат обичаите и верувањата од предхристијанскиот период, античките и старите словенски верувања кои што се инкорпорирани во нашите верувања и што останале до денешен ден, ќе се види дека се работи за еден постар предхристијански празник на градините, на лозите, на виното и така натаму, кој подоцна е поврзан со Свети Трифун, како што и другите празници од предхристијанскиот период нашле свое отсликување, би рекле, во христијанските празници. Како и другите светци од христијанскиот календар, така и Свети Трифун е представен на фреските и иконите во нашите цркви, и тој е представен или како гускар, кај што чува гуски, со тој стапот кај што ги фаќа гуските. Ова е фреска од манастирот Свети Пантелеймон во Нерези, или пак како кројач на лозје, со сорча за кроење на лозјата, и тоа е една представа и една потврда дека народните представи нашле место и на фреските во нашите цркви, иако да речеме црквата има негативен однос кон обичаите. Меѓутоа еден обичај кроење на лозјата нашол место и на фреските во македонските цркви и на иконите. Ja
Ajde ne sum pile, ne sum pile, portida prele, tamarele, portida prele, ajde ne sum zmija, ne sum zmija, od portida gled, zamele, od portida Со празникот Свети Трифун и со ликот на светиот маченик Трифун се поврзани повеќе обичаи и верувања, но особено тие се однесуваат на виното. Виното како производ поврзан со обредното закројување и со плодородието и така натаму што се иницира на овој празник, бидејќи Свети Трифун е земен за покровител и на градинарите, и на лозарите, и на меанџиите и така натаму, значи се врзува со виното. Виното пак се дефинира како опојна напивка која што се произведува од грозје и која што символизира крв, живот и здравје. И во народните верувања се вели ако сонуваш вино дека ќе имаш здравје. Но верувањата се поврзани има многу поширок спектар со виното кога станува збор, но виното многу често се употребува во народните обичаи, и тоа во сите обичаи, и во семејните и во другите обичаи. Од семејниот циклус посебно се значајни обичаите во кои виното се употребува при раѓање, на свадба и на погреб. При раѓањето децата ги потурале со вино за да имаат кадрава коса и густа коса. На погребите се потурале со вино за да не се свампират, да речеме, но имаме и други појави, други обичаи, но најчесто се среќаваат при свадбените обичаи. Имаме во мијачките обичаи, да речеме, обичај турување вино. 2 недели пред свадбата се купувало вино, па имаме и обичај гнетено вино, каде што удирале со раце врз коритото со вино и колку ќе се истурело од виното, газдата дотурал толку вино им дарувал. Носејќи го виното што го пазарувале мијаците од Скопје или од Скопска Црнагора или од други краишта, се случувало и да го испијат, носејќи го по патот, па повторно се враќале да купат. Покрај тој обичај турување вино, кога го претурале виното од мешини во тие садови, дрвени садови, и кое што било проследено со многу песни. Да речеме, тоа се пеело Игралито срце јунаково, како вино во сребрена чаша и така натаму. Имаме и други обичаи на свадбата, да речеме, зетот кога го бричат, го мијат со вино. Потоа свекрвата кога го заигрува свекрвиното оро, во десната рака држи бокал со вино. Кога невестата изведуваат од куќата, не само во обичаите од Западна Македонија, туку и во другите македонски свадбени обичаи, кога невестата ја изведувале од куќата, таткото на невестата земал бокал со вино, половината го испивал, а другата половина ја ставал во чаша и ја фрлал преку главите на младенците, велејќи кога ќе се собере виното повторно во чашата, тогаш да се разделат младите. Една имитативна магија и верување дека сличното предизвикува слично. Значи ги има и во другите свадбени обичаи. Се работи за македонски богати обичаи поврзано со виното како еден производ кој што е толку значаен. Инаку се знае дека во литургијата виното ја представува
Господовата крв. На тајната вечера Господ, подавајќи им вино на апостолите, рекол: тоа е мојата крв што се пролева за новиот завет и за гревовите на многу грешници. И денес во црквата на обредите што се изведуваат, исто така се дава светата причесна со вино и леп и така натаму, што се работи за еден производ кој што е многу присутен во животот на нашиот човек.
me pogledaš, me opivaš, Lino, moja lična sevdalino, Lino, moja rosna detelino, Lino, moja lična sevdalino, Lino, moja rosna detelino. Виното како производ кој што е многу присутен во животот на нашиот човек, нашло место и во народните умотворби, како во поетските, така и во прозните, но и во кратките фолклорни жанрови. Да речеме во пословиците и поговорките го има. Се вели како виното што стои мирно во бурето или во чашата не стои мирно кај човека. Или се вели виното едни пати човекот го прави везир, едни пати резил. И така натаму, значи има многу поголем број пословици, но најмногу е присутно во народните песни. Има многу песни во кои што се опева виното. Има песни што се за виното наменети, како винце, винце, гроздово зрнце, кој тебе пие без невеста спие и така натаму, но има песни во кои што се е присутно виното, вино пијаме, мракија и така натаму, тој тип песни. Тие песни се најчесто лирски, иако го има и во епските песни, кој е турчин вино да не пие и каурин зелено да не носи и така натаму во песните за Крали Марко, но најмногу го има во лирските песни виното се среќава, најчесто како пијало кој опијанува, пијаници и така натаму, но има и како пијало кој носи благосостојба и пријатна атмосфера, да речеме. Го има и во народните приказни, и тоа во повеќе приказни, поврзано и со библиските мотиви, дедо Ное кога се опијанил од вино, да речеме, или во поновите царот што сакал да забрани пиење на вино, бидејќи мезличот му велеле виното дека прави многу штета, но царот за да се увери, се сторил тебдил, се вели во народните песни, се облекол во искинати алишта, така тогаш правеле царовите за да слушнат што зборува народот, седнал во една кафеана и откако видел колку тројца просијаци кога се напиле вино станале весели, рекол оставете го народот нека пие и нека се весели, значи една позитивна димензија на виното. Се среќава во многу народни умотворби, го изразува народното видување, например се благословува секојаш со вино, има многу убав благослов во расказот Прошедба на Рајко Жензифов, кога во селото Врбјани Прилепско го посетил и кога еден старец, земајќи го грднето со вино, ги повикал Господ Богородица, Свети Никола и другите светци да бидат на помош и со еден убав благослов, благословил денот и присутните и така натаму. Кај Цепенков има еден запис, се вели кога благословува човек, има луѓе надарени за благослов, што кога ти ја крени чашата со вино да ти е мило и драго да го слушаш и секој во уста му се пули и мисли дека вистина тоа ќе му се случи и дури дома кој ќе се дојде вели уште ги чувствува тие благослови на тој старец, да речеме, што знае убаво да благословува. Сакам да кажам дека во народните умотворби од сите видови виното е присутно и тоа многу обемно. Ako pijam
Постоеле различни видови на љубов, исто како што постојат различни сорти на вина. И вела дека секој вид на таква љубов имал подеднакво голем интензитет и секоја чаша на испиено вино има повторно таков интензитет да ве нурне во најдлабоките длабочини од вашата душа и оттаму на површина да ги изнесе најскриените ваши спомени на некои дамна заборавени лица и на некои дамна заборавени, ама драги само за вас, места, настани и луѓе. Ке си умрам мераклија, баш на вино е мраклија. Виното го среќаваме и во Библијата, како една голема тема, и во Стариот Завет на Библијата, но и во Новиот Завет. Во Стариот Завет се среќава најчесто поврзано со Дедо Ное и се, освен приказната кога се опијанел Дедо Ное првиот пат кога не знаел за моќта на виното, има приказна зашто виното има црвена боја. Се вели дека кога Ное засадил лозата, ја навадил со крв од јагне, од арслан и од свиња и при тоа благословил кој ќе пие малку да е кроток како јагнето, кој ќе пие повеќе да е силен како лавот, а кој ќе пие од мерата надвор да е како свиња и да се тркала во калта. Значи имаме еден благослов и клетва заедно. Но виното го има и во Новиот Завет, во евангелските текстови. Се вели дека првото чудо што Исус го направил е кога водата ја претворил во вино на свадбата во Кана Галилејска. Потоа на тајната вечера кога со вино ги напоил своите апостоли, претворајќи го виното во сопствената крв. Има и други раскази, други мотиви, други приказни поврзани со библиски теми. Од нашите светци, да речеме во житието на Нектари Битолски, се вели дека кога било празник во манастирот Свети Врачи, каде што татко му се замонашил по одминати години и каде што Нектари доаѓал во посета, се случило на еден празник кога имало многу народ да снема храна и вино и кога слегле да ги мијат бочвите со вино, виделе дека тие се полни со миризливо и квалитетно вино. Тоа е едно чудо што се случило во манастирот
Свети Врачи Кузман и Дамјан во Битолско и ете еден дел од нашата македонска историја поврзана со виното. Значи сакам да кажам дека и библиските теми се многу поврзани со виното и дека нашиот народ раскажувал многу приказни поврзани со библиските ликови, како од Стариот Завет, така и од ониот подоснежниот период. Svesti sve, pametno komunice, a jaz taka živea, taka i će продолжам, nemoj veke zostaje, stori duša, stori kraj, mene na dušička da, ubavo mi dovađa, utregla na mojna, les lepi provađa. Che pija, che upuva, che poviće teram svoj, nogu si se saka, što sam tako kroj.